Истрагата за пожарот во кабарето Пулс во Кочани е запрена за шест полициски службеници и началници кои беа осомничени за кривичното дело предизвикување општа опасност со смртни последици. Се работи за три лица од Штип со иницијали ДА, ЛТ и лицето АА, како и од Пробиштип лице со иницијали ЈТ, МС од Кочани, како и лицето со иницијали ВИ од Чешиново Облешево. Обвинителството оцени дека овие лица не можат да одговараат за делото предизвикување општа опасност, бидејќи нивните законски надлежности не вклучувале контрола на противпожарните мерки, туку биле ограничени на проверка на безбедноста во сообраќајот и обезбедувањето доволен број на паркинг места за објектот. Стои во образложението. Во наредбата се наведува дека согласно Законот за угостителска дејност тие биле должни да вршат проверки исклучиво во делот на заштитата на јавниот ред и мир и безбедноста во сообраќајот. Истрагата за пожарот во Пулс сѐ уште опфаќа уште 20 други полициски службеници, додека по истиот трагичен настан веќе е отворена судска постапка со 35 обвинети и три обвинети правни лица.